Дали знаевте каде се наоѓа најстарото шимпанзо на светот? Африка, Америка или можеби Кина? Епа на ниту едно од овие места. 62-годишната пензионерка Мими Скопската зоолошка градина ја нарекува свој дом. Мими е тука 5,5 години, е најубавото и најмирното створение што постои на светот. Јас сум благодарна што можам да се грижам за нив. Тие даваат една посебна љубов. Нашето семејство од шимпанза се состои од двајца мажјаци и една женка. Мими ни е најстариот член во нашето семејство и општо е најстарото шимпанзо моментално. Мими е земена во циркус. Таму има премногу напатен живот и бидејќи е болежлива, не може да ги одглумува сите точки во циркусот и луѓето ја продаваат на госпоѓа во Германија, која има цвеќара. Таму Мими се запознава со сите можни растенија и затоа многу сака растенија, многу сака цвеќиња. Се разболува таму и не може госпоѓата се грижи доволно за нејзе и нашите пријатели од АП резерватот во Холандија ја превземаат и ја ресоциализираат со група. Мими не е единствената тука. Таа го дели центарот на вниманието со мирната Изи и жестоката природа на Коко. Ова трио додава вистински шарм на зоолошката градина во Скопје. Она е мала ситна бабичка која се труди да секој ден да ѝ биде интересен. Се трудиме да им оспособиме убав живот. Доволно биле измачени и доволно поминале голем пат со трауми, повреди, мачилиште. Веќе кога се тука во зоолошка градина, наше е да им го направиме животот убав до крајот на нивниот живот. Мими, после долгото патување низ кое поминува низ многу работи, пристигнува во Скопската зоолошка градина пред 5 години. Таа и нејзините пријатели Изи и Коко се потсетници на разновидниот живот што секое животно го живее во оваа градина.